Добро, огромна е среќата што на сите граѓани на Македонија репрезентацијата на Македонија во одбојка ја приреди на задоволство на сите со успехот кој што го постигна во Полска. Секако за нас Струмичани е уште поголем заради тоа што огромен број, односно вкупно осум члена, брои самата репрезентација на одбојкари токму од Струмица. И гордоста поради тој момент е навистина дупла поголема, за разлика од сите граѓани, заради тоа што успехот кој што се постигна е навистина неповторлива работа заради афирмацијата на нашата земја, афирмацијата на одбојката како многу важен спорт и она која што секако е силна потврда за нас како Струмица, како град и општина кој што е познат по одбојката. Општина Струмица секако оваа година и клубот од Струмица ја има двојната титула, ние сме и шампиони во одбојка и го освоивме купот. Секако, но еве и нашето учество во репрезентацијата предизвика дополнителна гордост, токму за нас Струмичани, покрај тоа што гордоста е подеднаква со сите граѓани на Македонија. Денеска имавме посебна чест да дел од репрезентацијата со нашите сограѓани од Струмица го споделиме тоа искуство, ја испратиме пораката дека е вредно да се финансира и помага овој многу значаен спорт до сите, и политичари, и до власта, и до општините, но секако и до приватниот сектор, посебно поддршката на репрезентацијата за идните чекори кои што се исправени пред нив се многу важни, така да тој апел, таа среќа која што не огреа сите, нека биде дополнителна причина за сите внимателно да насочат доволно и внимание, и средства, и ресурси во поддршка на вака значаен спорт. Јас сум убеден дека квалитетот на нашата репрезентација итекако многукратно ќе ги оправда сите помошти кои што треба да бидат испорачени за да напредуваме понатаму и во афирмацијата на одбојката, а со тоа и на афирмацијата на нашата Македонија. Еве, два дена после нашето финале, после една од најголемите битки кои ги имавме во животот, дојдовме дома во Струмица и сакаме да му заблагодариме на градоначалникот Зоран Заев, кој што ни приреди еден вака свечен чин, не само на нас струмичани, туку и на цела репрезентација. Меѓутоа, момците поради преуморност и поради ангажманот во клубовите не беа во можност да бидат во Струмица. Меѓутоа, еве, сите ние заедно сакаме да се заблагодариме на градоначалникот за поддршката која ни даваше, а посебно ние струмичани за поддршката на клубот ОК Струмица во сите овие години и веќе три години дупла круна. Ова беа за нас едни од најсреќните години, најсреќните денови во нашиот живот. Успеавме да го направиме сонот реалност, успеавме да го земеме овој сребрен медал кој што ни значи многу и кој што е доказ дека нашата посветеност, работа, мотивираност и, а најбитното од сѐ, овој, ние сите потекнуваме од овде, од струмичкиот асфалт и од струмичките сали, дека во Струмица се игра добра одбојка, дека во Македонија одбојката е еден од најголемите спортови и дека луѓето треба што повеќе да ни помагаат, да го спонзорираат овој спорт и се надевам дека, еве, сега со овој успех ќе добиеме уште повеќе помош, уште повеќе спонзори и дека одбојката ќе застане на исто рамниште како ракометот и кошарката. Би сакал да се заблагодарам на сите луѓе во Македонија, на сите луѓе во нашата Струмица кои што ни ја дава оваа неизмерна поддршка овие денови, преку сите социјални мрежи, преку мобилните телефони, преку пораки и сакам сите заедно да бидеме горди на овој успех.